Во однос на вашето прашање за гробните места, точно е дека еден мал дел се исчисти и се потвори уште, мислам, морбидна тема, но мора да зборуваме за тоа. Многу малце гробни места, работиме сѐ уште на долгорочно решение. Во однос на, би кажал, необврзувачки консултативни средби кои што ги правиме со лица кои што се експерти и стручни лица од таа област, има некои спротивставени мислења. Не се согласуваат со мислењата, а знаеме сите дека за да отвориме за нови гробни места треба да се прошири простор, дали тоа ќе биде со пополнување со земја, меѓутоа таму се јавуваат и некои подземни води и малце проблемот е деликатен и сметам дека бара сериозен пристап и затоа посериозно пристапуваме кон проблемот, но очекувам за брзо да имаме решение. Не би сакал да се обврзувам со рокови, знам дека темата е итна и неодложна, дека навистина и реален е стравот кај граѓаните за гробни места. Не можам да кажам дека не е така, зашто навистина е така. Меѓутоа, во првиот момент кога ќе имаме одржано, долгорочно решение кое што ќе го реши проблемот не за наредните година дена, туку барем за наредните 5 години, тогаш мислам дека такво решение ни треба и со такво решение треба да испаднеме и да го имплементираме. Бензинска пумпа ДМД Оил.